Силниот дожд повторно предизвика проблеми во главниот град. Се излеа по големо количество вода, поплави улици и го отежна сообраќајот. На одредени места, како резултат на невремето, имаше скршени дрва и гранки и растрчани граѓани. Оние кои ги затекнавме вела дека ќе успеат некако да стигнат до своите домови. Тешко. Еве, се точак и така. Запати ли поголем дожд? Па да, да. Еве, ме запати и тоа. Каде живеете? Еве тука малку на Бихачко. Ние сега моментално се враќаме од работа. Така да имаме проблем, имаме проблем. Се поплавуваат улиците, меѓутоа тоа е тоа. Се снаоѓаме. Меѓутоа се многу лоши возачите. Тие што возат прска. Јас имав ситуација кога сега бев излезен за време на паузата, лом ме направи. Мислам тоа е, треба да се поведе сметка околу тоа и да се казнуваат тие луѓе. Поради обилните врнежи под вода беше и подвозникот што води кон Пржино. Атмосферската канализација не можела да ја прифати целата вода. Но неколку часа подоцна проблемот беше решен, а на лице место ги затекнавме екипите од комунална хигиена. Од Дирекцијата за заштита и спасување пак вела дека засега нема регистрирано посериозни штети. Засега нема некои посериозни штети настанати на подрачјето на град Скопје. Подвозникот на улицата Павел Шатев, кој што беше зафатен со поплавување, имаше 1 метар вода и од градот Скопје беше побарано од страна на дирекцијата ангажирање на една дизел пумпа со 3000 литри во минута за исцрпување на вода, но истата не е употребена, бидејќи со отварање на шахтите кои што се за протекување на водата, набрзо е испразната водата и моментално, значи на лице место работи само лица од комуналната хигиена кои средуваат отпадот кој што е доеден со поплавувањето. На територијата надвор од Скопје, каде што имаше поинтензивни врнежи, нема дојава од граѓаните за посериозни штети, велат од Центарот за управување со кризи. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека до 17 часот во Скопје наврнале 8 литри на метар квадратен дожд, во Тетово 3 и во Маврово 2 литри. Најмногу дожд наврнал во местноста Ѓуриште после Свети Николе, дури 29 литри до 17 часот. Во Штип 15 литри, Прилеп 10 и Гевгелија 7 литри на метар квадратен. Метеоролозите најавуваа дека нестабилното време ќе продолжи во следните неколку дена, но за разлика од денеска ќе имаме повисоки температури.